Јас се викам Анастас Видиновски, роден во село Нивици, Леринска околија, Егејска Македонија. Селото наше се наоѓа во Мала Преспа. Мала Преспа 17 села имаше. Селото мое се граничи со доста села. Оро има 2,5 сати далеку. Раби исто 2,5 сати. Винени сат и пол, Ај 1 сат и другите села по 3 сати, по 3,5 сати, така. Најголемо село беше во Мала Преспа Герман, Раби и Нивици. Нашето село во старите години се расправаше со земјоделие, а и со рибите. Во старите години селото наше имало 30 куќи. Жито праеа за цела година. Кога се намножи селото со население, недостасуваше житото и така остаја орањето и се занимаваја со риболовството. И ден денес кажве едни места како што се Черешните, Мијојца, Долна Мијојца, Горна Мијојца, Купска падина и така натаму, дека постоеле некогаш нивје, овде се работало местото, земјата. Во старите години старите одеа на печалба во Анадолијата, шо ја вике, во Влашко, денешна Руманија. А риби во селото наше ловеа многу, зашто цело село се распраше со риболовството. Рибите, прво имаме краби, имаме мренци, што и викаме, клени, скобусти, белвици, многу сорти риби. Белвиците и солемев, и сушемев, кои то и викаме цирони, и под името нивички цирони пречуени не само во Преспа, туку и надвор од Преспа.